Надпреварна математичарите од гимназијата Нова, средношколци од многу земји дојдоа да покажат брзина во решавање на задачи. Конкуренцијата голема, брзината и концентрацијата и секако знаењето најважните алатки за надпревар. Мислам дека не може да се процени кој е најдобар математичар од само 30 задачи. Така да, нели за тоа треба работа, овде како ќе му се погоди најмногу. Надпреварите се добра можност и за докажување на способностите по математика, но и за запознавање и дружба. Ова е типично меѓународен надпревар помеѓу меѓународни училишта кои што се вмрежени во Асоциацијата на меѓународни училишта што се меѓународно акредитирани и поддржани од Американскиот стејт департмент. Тоа се училиштата од Централна и Источна Европа, значи не може секој да се такмичи. Ова е преварување само за меѓународните училишта, но за нас подеднакво важно, затоа што ние како држава ги црпиме наодите и идеите за како да го подобриме нашето образовен систем, посебно во делот на техничките науки. Од гимназијата Нова, задоволни што учениците преку надпревари даваат пример за добри резултати во образованието.